Сите сме биле во иста ситуација. Шалтер, бројче во рака и чекање. Чекање време за да добиете еден документ кој што ни треба итно, кој што ни треба веднаш. И затоа е важна дигиталната трансформација. Државните услуги мора да бидат достапни онлајн во моментот кога и ние сме онлајн. Било каде, во било кое време. Денес, преку порталот услуги.gov.мк, онлајн можете да закажете за вадење лична карта, уверение за државјанство, а потврдата за неосудуваност ја добивате за помалку од една минута. Така е за уште 300 други услуги. До крајот на мандатот, сите административни постапки ќе бидат достапни токму таму, на едно место: услуги.gov.мк. Веќе се донесени четири нови закони, што ја отвораат вратата за дигитален потпис, дигитален паричник и побезбедна електронска администрација, но и приватен сектор. Со дигиталниот потпис и електронскиот идентитет ќе можете безбедно да потпишете онлајн договор во банка, осигурителна компанија, па дури и документ за недвижност. Нашата цел е повеќе да нема потреба да се прашуваме која институција издава определен документ. Преку платформата за интероперабилност, системот сам ќе ја направи проверката, а институциите ќе разменуваат податоци автоматски. Па документот што некогаш одеше од шалтер до шалтер, сега патува дигитално. Целта на дигиталната трансформација е едноставна: да патуваат документите, а не граѓаните. Во таа насока, нашата амбиција преку реформската агенда е да го постигнеме токму тоа: институции кои што се поврзани и работат полесно, побрзо и попаметно за сите нас.